Почитувани претставници на медиумите, СДСМ во изминатите неколку денови со факти и аргументи го открива непотизмот кој непрестанно извира од редовите на ДПМНЕ во Битола. Од нивниот центар за лаги и манипулации, наместо да демантираат, подготвија празен текст и вчера сиротиот Саше го извадија на говорница и го изгореа. Но ние и денес продолжуваме со факти и аргументи да го откриваме непотизмот, бидејќи граѓаните на Битола имаат право да ја знаат вистината. Директорката на училиштето Стив Наумов, Билјана Рахманката, својот сопруг го постави за шеф на граничниот премин Меджитлија, а синот, со сѐ уште неисушено масло на дипломата, го вработи во медицинското училиште. Подрачната раководителка за образование, Снежана Петровска, користејќи ја моќната позиција, ја вработи својата сестра во училиштето Тодор Ангелевски, а својата што туку дипломирана ќерка во средното медицинско училиште. Директорот пак на библиотеката, Науме Ѓоргиевски, својот син го згрижи во управниот одбор на Комуналец. Исто така, Елпида Караманди е приказна за себе. Директор е Илче Белџигеровски, а таму се вработени уште неговата сопруга и неговиот син. Сега Елпида Караманди, наместо основно училиште, слободно можеме да го наречеме Доел Белџигеровски. Многу не интересира дали за ова ДПМНЕ нешто ќе демантира со факти и аргументи или повторно само ќе плука. Ви благодарам.